Министерството за здравство денеска информира дека започнува вакцинацијата против сезонскиот грип. Граѓаните може да закажат термин за бесплатно вакцинирање преку својот матичен лекар. Денеска вакцинацијата започнува во здравствените домови во Скопје, Велес, Неготино и Општа болница во Кавадарци. Утре здравствените домови Тетово, Гостивар, Кичево, Охрид, Струга, Вевчани, Македонски Брод и Ростуше и Општа болница со проширена дејност Дебар. Во четврток, во здравствените домови во Битола, Прилеп, Струмица, Штип, Валандово, како и Гевгелија, додека во петок Крива Паланка, Берово, Делчево, Виница, Проби, Штип. Оваа година за бесплатно вакцинирање се набавени 40.000 дози вакцини против сезонскиот грип, 12.000 повеќе споредбено со минатата сезона. Министерот за здравство Филипче денеска во изјава за медиумите потенцира дека ова е трета година по ред како се обезбедува соодветна количина на неколку категории на граѓани, и тоа на лица над 65 години, лица со хронични заболувања, бремени жени, здравствените работници и децата до 5 години. Центрите за јавно здравје од сопствениот буџет набавуваат вакцини за комерцијална употреба, кои исто така веќе од денеска се достапни за граѓаните. Секоја година интересот на вакцинирање против сезонскиот грип е сѐ поголем, особено кај хронично болните и постарите лица кои поради позитивното искуство од претходните години редовно се вакцинираат. Министерството за здравство потсетува дека најефективниот начин за спречување на болеста и нејзините тешки форми е имунизацијата, особено во период кога се соочуваме со пандемија со коронавирусот.